Mi ne možeš jugoje, kdo tě otvoriš vrata? Pojď vrni. A by grát nefati, až to jsou šo vrni. Čekaj. Silno. Bravo. Uvani. Bravo. Taš neho můžu udělat stát? Může, když koliko raftu jim mám ovde v jugo. Čekaj, klučov na něho zaginem, od tisnošti zaginem vse. Čo zagine? Не може вклучо да го најдам на свадба бев, ама да врзам појас. Да, да, слободно. Мислам и секако, гледаш полиција врија денес прочка во Прилеп. Прочка, да. Еве, нас не изпреп, со дождов не изнапреј, лом не изпреј. Чи да видим вака ќе ти замини нагоре, за тоа малце па долу ќе оклајме. Добро. Е, вака. Вака може? Може, спремни сме. Да. Чекај да се видам, убав сум на камера? Чекај да ти прицнам да се видиш, убав се бреса кога си убав студио. Ама, овде како во фотелја си го направил ова вака за пуштери рози. Кажи, ноги седишта кладов, прво знаеш што е интересно. Прва гостинка си што седи на новите седишта. Знаеш, овие можеш вака и во висина да се ги мислиш. Аирлија. На долу, а вака како во фотелја се чувствувам. Како сакаш, а таа страна имаш рачиња, се наместиш уште по згодно. Не, супер сум, топ. Вака сум одлично. Елена Јовческа. Така? Прости нешто ако сум сгрешила. Прости и ти ако ти сгрешам нешто во интервјуто. Во интервјуто? А, од сега. Да си најавам јас. Да си најавам. Од име. Од име. Многу за научарите ми пишат коментари дека сме носеле, ама луѓе в кула сме, не сме в студио, да сме в студио. Кој ти пише? Пишат луѓе однака неш по коментари дека научари сме. Дека за научари бе? Аби се не, не, ти велам да ги извадиш. Не ви јасно сам гледаш. Ама ако ќе водиш кола, неш малце смета сонце. Едно друго, до душа се град, варни, ама... Чекай да ги случам телефонот и готово. Имаме пораки. Еве одма на сајлан. Многу busy woman си, а? Сабајле ми се јави сега еден. Здраво вика, здраво викам. Барам жена, јас реков, барам маш. И звони на телефон некој. Ама сериозно, викам и ја сериозно сум. Ке те најде тебе да ти не знам, некој број, валјда погрешка, валјда го нашол, не знам. Ама така беше, ало, ало. Барам жена, јас реков, барам маш. Мајка ми се смееше, мајка ми урлаше се смееше. Нема проблем. Вика, не си здрава и ти. Ама човек, си барам, викам, треба да му кажам. Да, чекай да не ме собери некој прилепчанец овде. Пази, сега гужва има. Да, гледам гужва. На вама кодам ќе излезам на не паркинг, а? Да, десно. А сакаш ниш центар додиш? Абе затворен е онда главниот пат центар. Е, па десно оди вака. И ќе одиме некој пожарната? Може и таму да. Кај сакаш. Да, таму ќе одиме овде десно? Да. Шубо, веш како знам да возам низ Прилеп. Да, тоа што. Чекай, ти имаш потекло долнени? Да, мајка ми. Мајка ти од Долнени, така се научи на гајда да свириш. Зборам се за почеток ќе спомнувам гајдато, ти најмногу луѓето те знаат со гајдато. Мислам, знам дека си пејачка, ама атракција си со гајдата, како сакаш речи. Да, се доште баш на свадба бев и иди на брат на невестата ми вика плейбек, вика немој да свириш. Викам каков плейбек? Ето најако е, да. Викам ја не свирам плейбек, не плейбек свириш. Не знам зошто така мисла дека свирам плейбек. Викам не му ги вака рацете, ама не свирев, еве свирев сега на свадбата. А би се знаете како ја носиш гајдата? Ја носам. Е, па сега ќе видите во југото да ги свири или не свири. Овде нема плейбек. Овде да ви ја се слушаме. Сега во југото, писката не знам дали е спремна на гајдата, ако треба да се спреми. Како се спрема се, не знам гајда, немам дувано. Не, ќе пробаш сега, ќе ти дам тебе да ја спремиш. Да ја издувам? Ќе издувам, бе, не знам многу да дувам, али ќе се снајдам, ќе дувам. Ќе се снајдиш, овде гајдата кој ќе да дуваме, нема се видиме. Голема? Овде дувам. Ладно ми што ова ти е перче, добро е плетенката. Плетенката, не паѓа не. Да, нек никој ти се јави во... Клучо падна, без клучо. Не, ај клучо ќе... Ќе најдеме, да. Ама плетенката вака не може. Не. Имаш студио за убавина? Имам. И пејачка си, на гајда свириш? Да. И што сакаш поќе да работиш во живота? Пејачка. Пејачка? Отеднаш имаш изјавено дека ако не си била пејачка, ќе беше менеджер. Па да, тој учев, јас тоа завршив факултет. Економски? Да. Финански менеджмент. А музичко имаш завршено средно? Да. Веш како знам? Се си си научил. Абе знам, домашно да си го напишав. Да, пошто си ја знам таа работа, така ја функционирам и во салонот. Да. Заедно сме со Наталија Павловиќ. Заедно... Чека, тоа е твој салон или таму работиш како... Не, заедно сме со... Партнерки? Да, да. Заедно сме, така да... Одлично функционирам. Така сврцам вака, ако функционираме супер, работиме, се трудиме да дајме максимум. Како, да бидете лепчанки идат? Сите. Еве, фала му на, да им се заблагодарам вака јавно. Аха. Дека јас имам многу, многу пријатели, клиенти пред се, кои што се од Прилеп. И стварно сум презадоволна. Не сум очекувала, меѓутоа, ете. Дури и Наталија се чуди. Значи, прилепчанки сакат да се разобувуваат. Да. И треба, секоја жена, не прилепчанки. Секоја жена, сериозно. А мажите не треба? И мажи идат.
Идат и мажи? Идат, да. Идат мажите најчесто си прават педикир, кое што јас стварно тоа мислам дека е едно хигиенски, друго е доста здраво да го правиш. Така е, да. Така да имаме, да, имаме. Имаме мажи кои што се клиенти, да. Нежни стапала, да. Меѓутоа имаат последни термини во... Да не се мешаш со жените. Да, да, не. Да си се чувствуваат и тие. Да, пријатно да си идете, па лапо угодно, че скроз профи преработите вие. Да, мора така. Браво, браво. Се чекај, тутун имаш нижено, пошто го прилепнени тутун. Имам се работено, се што можеш да замислиш, се имам работено. Од тутун нижено, од продаван, од свекиња, гладиоли, како мала. Истина? Да. Преако, ама гледаш, значи тоа е одлика за добар човек. Да, имам продавано на пазар, овошки, имавме дома цреша и кайси и сливи. И вишна. Да, и тоа се продаваше, значи. Да, да, си продавав, си плаќав. А чекај, ти Скопје заврши музичко. Да. Како тоа однесе патот до Скопје? Од прилепот ти не дојде битола поблиску ти? Немаше хармоника одсек. Немаше хармоника, да, немаше хармоника одсек. Јас бев заљубена во хармоника и мораше единствена опција беше во Скопје. Татко ми не сакаше воопшто да ме пушти 14 години, уште не јав 15. Да. 14 години, замисли сега девојче 14 години во Скопје. Ама, ете, мајка ми беше таа што запна да оди детето, да оди, јас верувам во незе. Да. И стварно така беше, бев првенец на генерација. По хармоника? Која професорка ти беше? Бев првенец на генерација на... Ес професорка ти знам женско таму предава. Да, да, бев првенец на генерација во прва година на... На Бака, цела не генерација. Дома, не можеш десно, треба затоа реков што преш. Шопра ме гледаш во прилеп, дојдов и си изгубив. Да. А инаку професорка ми беше Зуица Лазова, 3 години. Да. После професорката Зуица остана бремена, па ме презе Зорица Каракутовска. И така да две професорки сменив и после се запишав на економски факултет. Да, сменив. Гајдата како ја научи да ја свириш? Ја можам секој инструмент да го научам да го свирам. Добро се музички писмена да, си, да. Да, пошто ги слушам тој тон што го свири моментално, дали сајзер, дали виолина, дали... Но знаеш кој е тонот? Да. Сакаш да кажеш абсолютен слухисти? Па, приближно. Истина? Да. На шо тон брчи угод? На ќе. Отимав една ситуација со Кирил Стајчевски, морам да го поздравам, го најшот битолар да ми кажат. Да. В студио кај мене работев, мијан комши имаше Opel. И го паркира тука вака до джамот на студиото и се слуша каше Борче. Тоа е поише од абсолютен слухиста, да. Тоа е веќе нешто друго. И Кирил ми вели, зашто на дему штима Opel, она комшијата? И јас на Сајзерот прицкам, истина де? Да, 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 тоа е да. И ми му велам, а кај треба да штима Opelот? Ми вели, јас можам само да... Јас само тонови можам да препознавам. Аха. Кој тон го пеам сега? На... Сега да... Па сега ако препознаваш тонове, еден еди го. Сега да исам што... Те кладово тесно? Тесно сега тоа. Епа се ти шо мислиш, југото тесно е? Сега кој чизам гајдато ще потесно. Ти знаеш кај тиш? Леле, ти не собери овде, кукава се дуета е. Вака така. Епа ти не собери бре, ама ние со кумбата овде назад го легнав, па за една гајда. Е, така, кажи ми вака се за ти колку 14 години имаш музичка кариера? Ова година? 14. Виш како знам. Ти дома спиеш? Не, вчера до 3 сато са вајле сите интервјуа што ги имаш дајано ти ги изгледам. Але... Шо да проморам да се спремам, ќе речеш види го не се спремам човек, ако ми иде овде емисија да прави. Ми е муабето 14 години, 2010-та си почнала. Да. Шо очекуваше тогаш она како почна, што си мислеш, што ти почна со една поп песна? Со поп песна почнав, како и сите млади моментално. Така бев во тој фазон дека треба поп да пеам. Почнав и... И што зашто се преферли на фолк? Поќе париња? Не. Не за тоа, туку кога ја направив поп песната, мислев дека... Можна тука да ме претица? По тротуар? Во Прилеп може да ме... Господе може? По тротуар ме претица? Мислев дека ќе почнам да пеам во кафичи, во такви локали дека ќе почнам да ме викат, затоа и направив таа песна. И ке ти дават хонорар од 50 евра? Не битно за цената, ама ти викам, така ми беше замислата, знаеш. Да. Ама ете така, тоа беше, јас ја направив таа песна и пак мене ме викаја во локали каде што се пеј турбо фолк, ме разбираш. Не ме викаја во локали каде што се пеј забавна музика само, значи, или рок да кажеме. Сака турбо да фолк, и тогаш сватив дека треба да направам нешто тоа што го сака народу, а не тоа јас што сакам. Јас може да сакам сега да пеам, пример, Селин Дион, ама не можам да пеам, ме разбираш. Да. Едно сега моментално не сакам, друго и не можам. Да. Така да сватив дека тоа што бара народот, тоа треба да работиш. Така е. Ја мислам дека правилно е ти случи. Е сега, ако не запали? Ова прв пат се дешава.
Можно е? Сега... Шо се случи? И по тоа ме тираш да ти покажам тонови. И си врати югото. Не боба цркна скрос нешто, шо се случи, господе Боже. Арно, на црвено сме. Че запали, ајде. Ова жими се прв пат се случва. Уште прилеп ми фалеше и угодно ми изгасне. Знаеш дека можно и од водата? Еј, да прсна нешто, да. Да, од водата. Ете, застанавме сега. Е, ти тама, не оди угото, брате. Свири до утре. Не, акумулаторите отсъкнем. Застанавме на семафор, можно е? Ами... Барам на страна да веб. Не, па... Пушти 4? Е, пуштив. Ама не оди, шо да правам. Е, па, ама не ме ни заобиколват. Не. Тоа е. Ајде, се надевам. Че заболи? Не, можно е вода да влезе во вода имаш. Ајде, че запали. Че запали, ајде, шо че преем. Облак е, че претера. Абе, шо стови, шо чека? Е, па не може да ве одминат, се заглавија некако. Са ништо ќе морам да турнам некако, а? Ами да... А да ја да се налитам да се запалам? Да управуваш? Да. Можеш да управуваш да турнеме негде на страна. Зошто угасна врачу пушатија? Акумулатор имам дома нов. Имаш? Да, и имам се, не се секире. Угасна, брате! Ај, на страна да турнам! Браво за прилепчани! Браво за прилепчани, шо ми се најдовте во тешки моменти. Ајде, чек, нека поминат колите. Е, ова е затоа најубо југо. Оди друга кола да видиш дали ќе турниш вак. Така, ова лесно е. Ама лесно е. Нема ни остават. Еве ги добро. Ќе те остава. Ле, маски од сите страни излегуваат луѓе на турка. Уште ова ми се нема случајно. Добро е, брате, колку да пробам. Фала ти. А знаеш, онако не смеам на туркање да го на... Оди? Да го палам, пошо има нова технологија, ова југо пошо од понов модел е, и ребра стикаиш, има муќ да се скини, не смеш. Како не, јас па сато го палев така на туркање, го вадев од автоматик во менюел, остеш ти се. И за туркање? Да. И гајде, немаше? Немаш, ама не запали. Ушто го палеше, господе Боже. Че запали, чеки е. Ете го. Оре, море, море, само кобиш. Запалих ме. Че запали, чекай. Че запалиш од чепрај. Запалив ме! До раката твоја било, брате! Фала многу, ајде! Овде се не знам дали е зелено, црвено, јас легвам. Леле, шо емисија имам. Ништо не застанувај! Нема на семафор, само на кружни! Ега, ога си добитала, нема гасење. Без да го сгасам, само угасна. Само на кружни! Ооо, се препотив. Абе ти кажав, имам акумулатор, клими, че купев ме, еве, имам! Господи, шо се деси? Е, ова за промо ќе го извадам. Ова за промо ќе го извадам. Криво зборуваш нешто. А право седам, гадаш? Тоа е тоа. Значи, криво седи, право зборуј треба. За појче пари викаш за народно, исклучи го тоа. Ме сери си тука, пей си народно, чути си. Е, тоа е. Ај, гледаш, вака, јас, например, кој ќе ме праша некој од југото, некоја случка, ми кажеш, интересна, како ќе кажам? Ќе морашам прилепо и до Фелена да снимам југото, да само форми угасна. Изгасна? Не, изгасна. Ај, ти кажи некоја ситуација, пошо кој ќе пееш онака, сигурно има пијани луѓе, вакви, такви, онакви, па свадби. Не, тоа, ама, сеја, постојано кој пеев, појдов со, мислам, до терана се. И најлошо нешто што може да ми се случи е да се накапам со масло, салата, со нешто, салата, и сега овде вака понакапана, и овде вака долу накапана, и сега треба да пеам. Абе, миди да се фрлам негде. Добро, викам, како може и толку, значи, да ето толку. И тука вака, и тоа мрсно. И се накапи? И, с... и, да. Така? И така си пеем накапена, па појдав со влажно, па ако се направи флека волкава овде. Вино бело толку. Се турва на масло, да знаеш. Ништо, тоа е. Вино бело. Е, тоа најлошо нешто што може да ти се случи. Е, тоа нема некој вака некој да тој да ти рече нешто, ти побара некоја песна што не знае како се вика? Има. Ајде, нешто кажи. Чеки сега последно што беше нешто ми бара песна, ама не песната името туку нешто друго, да, нешто друго, така, да. Обично порачува. Да, и не ми текнува се да ти кажам, не е едно. Не едно, ваму кај што си била Австралија, Канада, па што турнеј направи. Да. Како испадна уствари да направиш турнеја кој те викне, како те викне, како те открија, по прега и дата ти донесе многу? Не. Јас ја направив горда прилепчанка, да ги поздравам моите прилепчани и прилепското друштво во Сиднеј. Поздрав до сите прилепчани. Ете таму, јас која направив горда прилепчанка, фактички таа е химна за прилеп.
Да. Значи, Прилепчанка е химна за Прилеп и мене ми е драго што се пее и ови што се пензионерски друштва. Со корен од памтивека. Со корен од памтивека, ете така. Јас која направив таа песна, добив за прв пат покана да одам во Австралија. И да ти кажам право, требаше да снимам CD, за да, нели, да одиш да се представиш. Да. И немав пари. Ама си направи во Австралија. Не, ви го снимаја тлето без пари, морам да ти кажам. Кој ти го снимаше да го поздравиме? Дарио Јанковиќ. Браво. Еден голем поздрав. Ми го направи цело за CD за без пари и ми рече, како имаш, кога имаш, тогаш ще лайкаш. Браво за него би сте. Да, ете така да ти кажам искрено. И јас првото моје CD сварно го направив без пари. Гледаш и пак Питалчанец ти поможил. Па, да, јас кажам како што е искрено. Да. И сопругата негова тогаш ме шминкаше. Сега не се тие некои спотови да кажеш преголеми во еден ден снимавме по два видеозаписи, не спот, ама ти завршил работа, ама ми заврши голема работа. И така заминав со горда Прилепчанка за Австралија. Во Австралија во кој град беше? Во Сиднеј имам поѓен. Сите Мелбурн, Сиднеј, Перт. Сите. Кај ти е најубо? А Сиднеј. Сиднеј ти е дефинитивно најубо. Да, Сиднеј ми е и најубав град, да ти кажам искрено. А вамо Канада, Америка? Сум била и Канада и Америка. Канада 4 пати, Америка 2 пати. И ако би живеела негде Европа, Канада, Америка, Австралија, кај би живеела? Никаде, јас Македонија би живеела. Приде, па? Не, Скопје. Скопје, по Оботија? Да. Па таму сум 14 години, знаеш, и таму ми се сите и пријатели. Да, таму си пораснала, да. Да, да. А овде си се враќаш да си ја видиш фамилијата? Овде ке и мама и ке тато, да. Да, брат имаш во Германија? Брат во Германија, да. И како е вака разделени се на сите страни фамилијата, како функционирате? Па, че си дојдат од Германија, не му се се... Еве пак, шо му е на југото? Пак? Да, нешто има мака. Е, па не влезе вода нешто. Јоцо, кај ми е Јоцо, солушен. Е, па сега ти кажам право, ќе застанам овде, нека одмори малци југото. Нека одмори малци југото. Изгледам многу го преуси са по пат овде, оти со... Не ќем да кажам колку возев. Да, а оти толку возеше брзо. Значи, бавно возев, одма брзо. Зашто е таков заклучок? И па викаш, не сакаш знаеш како возев. Е, па може бавно возев. Е, кој е уморено, не е од бавно, од брзо е уморено. Чекай се, застани. Здраво. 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 Да, снимаме, да не сакаш да те сними ми те. Може да ме сними. Како се викаш? Ме фајте во камерата. Дали е можно? Дали е можно? Југасна југото, исто мој југото. Југасна југото, брат, еве го југото. Ајде, мој мајсторче, да дојдеш малце ваму. Дали е можно? Гасна југото. Ај провери зашто не пари југото. Леле! Ти ми го гаснеш? Ајде си ја пробуни. Ти ми го гаснеш? Шо ми хладе на југото? Ја шо ми прат... Леле, Франко! Пробајте го спореда, да ли Леле! Епа ми миде, не се прочка, брат. Господе Боже! Требаме два месеци, брат, да ти го направиме. Дали му гасите југото? А ја викам, сакам да возам, викам турни ти! А онде не туркат! Па јас сте туркат, не ме видете. Тој туркаше? Не. Тој не туркаше, не видете? А вие си те знаевте? Не, јас не знам. Туркај не знам јас. Еј, не салам колку сте. Купивме маски, кола, прилепска, се што треба за... Сериозно, ви идов јас прилепска кола, господе Боже, не сте Франко. А лаура ми е на сите. И тоа во моментот знаеш што велам? Кај ми е Јоцо сега, Јоцо ми се појави на чел. Истина тоа да. Кај ми е Јоцо, вика за југото. Леле, кој браво, дечки, хитој. Продолжете со снимање. Шо ми на југове? Шо ти гладов тоа накнам ноќе ви. Се сомневаш во мене? Ти ми го гаснеше цело време на далинско? Господе Боже. Јас го мислам Јоцо. Мајстор ми го поправа југото. Ми го мислим, опрам југото, ама не му преме со кумбето циркус. Без кумбето јас ништо не прам. Јас се викам шо напред. Терајте со возење, ајде снимајте. Не се поклони да му дам. Да, тука ми таман тука. Ми тука таман застанав шо. И се не уште една. Мислам дека беше јако, чао ми мулин. Чао. Поздрав на Кумбата, Јоцо и Гена. Преаки сте само да ви кажам. Ајде. Еј, да сними ми ќе пиеме кафе во Прилеп, може? Ајде. Обовезно. Обовезно. Да, ќе пиеме. Ајде, леле, гледај колку ненормални другари имам. Така, кисне шо ми имат кајано во југото. Имат нешто, стоено. Со далинско ми го гаснам. Чекај се вак. Господе. Ете, гледаш колку? Не салам. Оди ме флекс кредитче. Чела. Поклончиња за тебе. Ао, фала. Рекламче. Фала ти. Едно друго вака се хилче пиеш? Да. Чека да ги ставам овде. Кај сакаш клаве ги одбери си хилче, сакаш лубенца, сакаш самор, да те почетам. Без шекер не имаш. А, има едно што е со помалце шеќер. Е, то сакам. Ова да не е ватермелон. А, може да не е ватермелон, ти тај има природен шеќер, да. Тоа е? Имаш едно. Ова е класик, ова е класик. Тоа е како нема плюс шеќер.
Добро, ајде овој. Кој сакаш? Убај се сите, мене ми се убај. Беше ке, ама не и овој 11 грама има, чеки да видам ова. А ти гледаш колку време? Еве и овој 11, ова. Ајде види ова колку има. Мој сите се 11. Не салам, бро. Исто се сите. Прилепски голф најде. Ба не се нормално. Прилепски голф за да ме лажат. Ама јас чекај сега, ама чекај, ја голфов знаеш кога видов? Беше паркиран крши тебе на паркинго, јас кога јас го видов таму. И го видов, ја видов истата маска, само дека маскирано, нека не видов тоа. Дали е возможно? Шо му е на југот, вака ми нема гаснето до сега. Што се случи? Не, јас помислив од мене би мале, рекам некој зошто, јас рекам зошто. Зошто ми гасни југото? Зошто јас? Ајде вака, сега одим автоперал на аква, ако ќе си дојдиш Битола, сигурно колата ломќе ти се направи попат да си ја измиеш без пари. Еј, фала, е за ова топ, фала ти. Да. Е се од Аполо Бутикове ти е Прилепски, можеш ја тука од Прилеп, да си купиш нешто што сакаш, или ја 500 на рибаучер. Фала ти. Да, чекај што ми падна овде. Еве го Јоцо со Лушен, ако сакаш да ти направи тебе да ти гасни колата, ќе одиш кај него. Тој може друго да ми направи. Ти знаеш што ми има клајно во југото, Јоцо. Одиме понатаму, чуваш кучиња мачиња нешто? Дома мама и тато има маче, ама не ни е, мислам, домашно ни Миленич. Па домашно Миленич, да, ќе си го земиш. Мислам не мора да го земиш мачето, ама ќеш до Битола и ќе си купиш храна од 5+. Е, тоа ова само за Битола важи? Да, бе, таму во Скопје не важи? Има во Скопје 5+. Има, мислам. Ако има, ќе му речам на Бојан, ќе си земиш од таму. Добро, готово. Ете, така. И одиме парфюмерија Нуир, сакаш некиш ќе дојдеш во Битола оригинал парфем ќе се земеш од парфюмерија Нуир. А е, обавезно, ама секој ќе Битола да ти звонам кафе да пиеме, ќе ме дружиш. Ќе ми звониш како некој да дружам, мори чупе гледај како чупе прилепчан, че си не можам така да достам. Добро. Сташ ке дом со југото ќе те земам. И буцо ки. Нека не гаси, нека не гаси само. Само ја да ги најдам клучевите и јас идам да те земам. Ова ти од Буцо Кинг авто козметика, значи за колата да си одржуваш чиста. Супер, фала ти. И сега прати, овде имам еден унифициран поклон за тебе. Телефон сервис од Битола. Добро. Може да си го отвориш да видиш што ти. Ајде видам што има направено. Што ти направено? Гајда има направено. Од кај знаеш бре супер? Знаеш. Преако. Фала ви многу. Еве, iPhone чеве и гледаш имаш таму за камерчињата. Да, за камерчињата, фала ти. Е, ова тоа. И ваучер исто така од кај ни имаш. Фала ви, фала ви многу. Телефон сервис. Фала ви многу. Чекај да имам, има. Ајде да прочитај го на глас. Клучот на долговечноста е да се научи секој можен аспект на музиката. Е, фала ви со љубов, фала. Знаеш колку се уникатен телефон сервис? Браво, стоп. И кај дуле ти испечати јас за најфоро, пошо си ова. Ама тоа ме бендишо што е црвено македонско, браво. Македонско, така, браво. Браво. Пошо ти си негуваш на македонската традиција и македонската песна и мораме така да направиме. Фала, фала. Е, се дур сме тука, сакаш гајдата да ја пробаме? Сега, че, сега да ја извам гајдата, чеки дур сме да ја подуваме, а чекај за прочка е денес бе во Прилеп, не и киш да се маскираме. Што да се маскирам? Јас од сношти сум маскирана. Ами јас ќе се маскирам вака, сега ќе ти кажам како. Добро, ајде. А тебе ќе ти дам друга маска. Чеке сега јас. Ти праја газда, газдата, гајдата праја. Јас ќе ја прам маската. Не чекај. Јас секој ќе свирам ти вака мавсек со двата. Вака ќе прам. Како Сашо паркет сум се. Што е ова Зенхајзер на него? Леле си знај, Лиѓе. Ами? Од кај не знаеш овакви работи? Ами, чека да не ти го... Ами, музичар сум и аудиотехничар, како да ти објаснам. Музичар си? Да. Што свириш? Пијано, гитара малку. Да? Да, композитор сум инаше по брона, там е струката. Песна е на за мене уба. Ке ти направам? Направам за серенада. Како? За серенада во Битола се правам една песна. Не, сакам јас друг стил, ќе ти кажам. Ти ми кажиш, ја ќе ќе дали сега ќе падуваш малку? Овие парада прекрасни ночери ќе ги извадиме и ќе те маскираме со овие прекрасни ночери, види ги какви. Ау. Да ти одговара жолто. Да ми гледаш како знаеш дека жолто ќе носам? Како знаеш дека жолто ќе носам? Те реко према, ќе едно селфи да си направим. Како знаеш? Ти имаш поминато вака во емисија негде? Не. Вака да се губи некој? Не. Не, во после ова со југото готово, со е звезда ќе бидиш. Ето сме. Ето сме. Че те тагнам. Тагни ме го. Ајде видиме се како се полни гајдата јас дур. Че дуваш ти, сакаш да дуваш? Јас треба да го лапнам овде се пред камера? Да, со кармини. Со кармини е. Ама не, ти Игнас да ти го лапнам. Пробај. Чом ти го давам? Чекај, мастика имам, бре. Е, така. Да не ти пикнам натре. Ти дуваш, јас ќе свирам. Ууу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 
колку време се дува? Дуваш си гајле ми е. Ти рече е лесно било. Ама јас сум на плуќе многу јак. Ева ги гледам колку си. Готов ме нема мене од гајлата на шајлата. А, ми не, за три пати ја на пумпа. Дуваш сега. Толку? Дај сега ја да посвирам. О, и телефонот свири. Свири? Ка, аларма. Зошто бре не бореше преме забава? Што треба да правиме да крши? Не, се гледам, не. Се гледаш, не се гледаш како каво е. Па големо е чека. Што е вака со крзно? Јаре. Ама ми го прави мене вака. Специјално за тебе. Да. Да. Со кожата, значи да не ми мириса, нечем да не ми мириса. А кој една пак кожата мириса? Иначе во другите гајду вај внатре, така? Да, обратно. Обратно е, само во една пак кај да. Јако е, вите не како Миленичо вака. Кажи. Имав една случка, еве, за да ти кажам. Ајде. Еве, овде вака го фајче е. Шо е ова? Папачето? Не. Оно другото? Другото. Ето тоа. Не, шо и ми си имаме с тим, не си јасне, ова добро. Си велам јако ќе види. Чека, овде имаме една влажниша мивчиња, ова мастика да не надржам раце. И да продолжиме, се кажи ми ти на кај одиш, чекай шо направихме овде во хаосо. Јас на кај одам? Да. Нигде, прилеп сум денеска цел ден. Да, ама сега после ова ќе одиме на кафе. Ќе одиме на кафе. Значи да барам паркинг сега. Еве ги рачињата. А тие се рачињати во нив се клава, значи. Да. Тие брчало, како се? Брчало немам јас, пошто женска гајда е ова. Ова е онаква со женска, ама без брчало. Еден тон е, така нема два тона, не е два гласна, три гласна. Што ми се сме? Не ти сум сериозен со фериката. Ти види се со начарите, ја. Еве, видиш, ќе се видам како знаеш дека жолти, жолто како шулачено со. Мине спонтано ми се дешава се. Ај се надевам дека јуто. Не, не, цела глеса влакнати го напред југово. Е, ќе го донесам кај јуто, ќе го испери и ваква, ќе ми ланче, ќе го гаси вака, ич нека не го пери. Еве, лајкој добиваме. Зеде на Дањинско ми го гасни југото. Шо се случи се некој, Господе Боже? Али добро, јако, јако. Ама јас го видов на паркинг стоеше. Ми јас го видов. Ја видов маската, знаеш, онака човек кој гледав маскиран, се викам добро, е најшо окей си за маскиран, се прилеп цел маскиран на пример. И тоа знаеш што му реков, дали ви сидим он прилеп со мене онака, да направиме нешто интересно. Не, не можам, јас имам работа нешто, не можам да дојдам, има ли работа тие? И вака си ја чуваш ранец? Да. Да мора да види на. Си знаел до влакна од ова гајдата. Да, ти кажав, мора на суво да види. Да, има процедура за чување, да. Да, јас да, ако е таа, ако е обратно, на пример со кожата се мачка со крем, знаеш, се негува, оти таа станува крута, знаеш. Аха. До долго време ако не свириш, ако не ја негуваш и кожата нормално крута станува. Да. Што се вика ни чевли да ги купиш ако не грязно чисти, е такви крути ќе стана. Така е, да. А сега дека ти го лапнав јас на тегнас? Не. Гледаш одма после тебе јас. Е, ама јако, вистина, ова ти продава, да знаеш, гајдата многу те пласира онака високо на пазарите. Јас свирам и други инструменти, само што... Свириш из урла? Да, немам време да се посветам, а многу сум на сите страни, имам многу, многу настапи. Имам, а со фешо имаш, е? Тоа е нормално првенец на генерација, бе. Нормално што треба да имам прши контрапункт, со им што има 5+. Што имаше контрапункт? 5+? Да. Добро, јас имам матурска за контрапункт, за фуга. За фуга? Да. Може вода да си го отворам? Може, јас имам вода. Па не, ме овде дошо дува, сега ми зажен. Чека да не му направам реклама на водата. Ама са хилче ќе... Еве. Ќе пиеме, да. Да. Така си замија с хилче. Ја си пием хилче. И ќе одиме на кафе, ти ми си пие едно прилепско кафе, после овие стресови што ги имав со југото. Сега одиме, да. Сега таму е... Дај, мајка ми излезен и сен. Цел прилеп е излезен. Цел прилеп, да. А чекај, вака, кажи ми уште за традицијата на прочка и да го завршуваме муабето. Ајде. Пошо како мала си била тука, како беше порано за прочка во прилеп? Преупо, да ти кажам, татко ми не земаше како малечки дечина, не шаташе и одевме неки сите роднини и за да ти простат, нели, да, да се простиме, ни даваја пари, собиравме пари.
И често беревме, пример, то време 1 денари со брат ми и си ги чувавме, си купувавме патики, дали блуза. И одвај чакавме да доди прочка и знаеш, гледавме кој најмногу ни дал пари, на пример, секогаш најмногу ни давале првите роднини по 100 денари, а некогаш ако ни дале по 20 денари. Ако ни дале по 20 денари, ништо даде, ништо, ништо. Ништо му викам даде, ништо. Ништо не бива работа. Ништо, да. А сега вако убот изгледа прилеп за прочка? Мислам дека малку е заборајена традицијата, искрено. Не само прилеп, што во цела Македонија. Мене ми е жал што толку многу се селуваат сите. Стварно, ние имаме прекрасна земја, многу ја сакам и јас сум имала шанса да живеам секаде. Се да бидам многу реална, искрена. Прва понуда што можев да останам беше Австралија, ако појдов на 22 години. Пошто јас, да, пошто бе веќе, ми беше завршен факултетот. И можев да учам таму 9 месеци, тогаш да. Беше по-друго, малку по-друг систем, рачуно е пред 12 години. Да, сега се сменаја многу работите. Да, сега се сменаја многу работите и можев да останам и од старт да почнам да работам и да творам таму во Австралија. Да. Меѓутоа не знам како, дали мајка ми и татко ми тука, дали фамилијата, и многу ми е чудно некогаш кога нашиве кои што не биле, и кажуваат демек, абе нив таму лесно му е, ќе си дојда тука во Македонија, не е нив најтешко му, искрено да ти кажам, јас знам сега и по брат ми. Значи ние одвај чекаме да си дојди брат ми или јас да појдам да се видиме. А замисли да. Австралија кога е далеку. Знам, јас имам сестра во Австралија. Австралија ја зедов како пример затоа што е најдалеку и најскапи карти и да. Сварно не можеш да си дојди секоја сезона. Нема шанси. Мене ми е дури и гордост што си дозволуваат да сидат на 2 години, тоа се огромни трошоци. Тоа се огромни пари за авионски билети. Истина, да. Искрено сега да си правиме муабет. И не знам. Јас може и така, кога видов таму, може и така и се одлучив за тука. После 2018 година бев во Америка. Бев 10 недели, тоа било најдолго нешто да седам јас во друга држава. Да. Ако ти кажам, последните 3-4 дена, мислам дека како вечност ми се видоја. Знаеш, како на трнје да седиш. Че одвај да чекаш да си одиш дома, да си легнеш дома на креветот дома во Прилеп. Да, друго си е дома. Не знам како да кажам. Шо велат, ко ќе сонваш, сонваш на македонски. Да, не знам. Така? Не знам. Еве, брат ми исто че сидат, сакам да си дојдат. Не знам како да кажам. Може и вака во други везди ми што се поблиску на 2 сати, што имаш лето и за 50 евра, пример, карта. Можем да паркираме, можеш. Најдам паркинг. Тука, ама најдобро беше од другата страна да одиш. Од подолу? Да. А ја ќе ти кажам од подолу карта. Ајде, и докажи само за брат ти како беше? Брат ми, друго е, например, еве, сега, например, јас за Велик ден сакам да одам ке брат ми. Не сакам да работам, не сакам ништо, сакам да одам да се видам со брат ми. Значи, такво чувство ти се јавува кај што ти фалат блиските. А замисли што се вика ти оставиле мајка, татко и заминале, замисли нив како им е. Да, така. Не, тоа е едноставно. И кој ќе пееш печалбарски песни? Тешко е? Јас имам дури плачено на Горда Прилепчанка, имам пеено 7 пати поред, дури искрено ти кажам, имам плачено. Еве сега ми иде такви емоции. Да. Значи сум пеела во Сиднеј беше тоа. 7 пати ја пеев песната едно по друго. Едно по друго 7 пати, знаеш што колку е? Да. Значи, имам веќе последниот 6-ти пат, јас солзи добив. И, знаеш, кога ги гледаш луѓето плачат околу тебе, не можеш да останеш рамнодушен. Така е, да. Имаш емоции. Да. Преце си музичар и тоа ти носи емоции само да, од себе. Да. Така, да, тешки се такви песни, вистина. Да. А шо е најтешко да се изведи од песна? Такви емотивни или? За мене емотивни, јас сум емотивец. Дефинитивно и мене ми се тие пешки тие тешки песни, да. Пошто знам народот како ги чувствува. Да. Добро, ајде уште за крај некоја порака, вака се малце разнежнивме тема, таму да спласни цела еуфорија што ја добивме во снимањето. Една порака за крај за Прилепчани, Битолчани и цела Македонија. Цела Македонија. Фала ви штена што сум дел од емисијата, што ме покани, што ми се јави. Фала Ацка, поздрав до спонзорите кои што сварно те поддржуваат, тоа е многу важно и битно во денешно време. Така, ја во животот никош сум немала ниту еден спонзор, еве да кажам јавно. Може слободно да кажеш, ти јас јавно ко кажав така добив спонзори. Јас во животот досега во моите 14 години, единствено сега морам да ја поздравам Маја која што е креаторка од Битола.
единствена личност која што ми се јави ми кажа дека за било кој настап мој имам фустан креиран од Незе, кој што јас просто се изненадив. Еден поздрав до Маја од Битола. Дечки, една од најдобрите, морам да ви признам. Тоа е единствениот човек кој што ми се има јавен, од друг спонзор во животот никогаш сум немала и таа помош од Дарио Јанковиќ кој што ми направил CD, ме чекал за парите нормално. Да. Друго, сакам да ги поздравам сите мои прилепчани, битолчани, охриджани, Македонија цела, на секаде во светот. Фала ви за се за денеска што постојам и покрај нормално оди право и покрај секој човек кој што имал најубе работи во животот што му се случиле. Сакам да ги поздравам сите кои што стојат позади мене и кои што ме поддржуваат и секогаш се заедно тука со мене. Така да јас секогаш кажувам. Имаш уште една поддршка моментална ти од мене. Не, фала ти. Јас од сега натаму ќе ти бидам пријател. Јас секогаш сум кажувала дека ако не е народот, ја нема да бидам Елена Јовчевски, тоа така е. Да. И ќе се потрудам во иднина да ги да направам уште една песна која што ќе биде голем хит како Горда Прилепчанка. И се надам. Тоа значи дека јас ќе ти направам песна? Да. Добро. Па една убава комерцијална песна за комерцијална, народот. Комерцијална ме бива. Комерцијална песна за народот. Еве чекам, јавно кажа, значи слушајте сега, јавно ова го кажа. Да. И тоа бидете среќни, исполнети со многу љубов, живејте си го животот затоа што е еден. Јас тоа го сфатив малку покасно. Нема никој да ви го врати, така да голем поздрав од мене и еве заедно тука од југото ве бакнуваме сите. Фала така, ви. Леле, одјави емисијата пред мене. Не, ја ги поздравувам. Е па добро, тогаш фала ти уште што беше гостин. Гледајте Југо и слушајте Елена Јовчевска на YouTube, напишете subscribe на двата канали. Ајде, чао, чао. Дожд до пак на фати. Да.